Саманта Кејн е личност која дури три пати го менувала полот. Саманта денес има 64 години и сака луѓето да ја ословуваат со Лејди Карбисдейл, сопственик на дворец. Родена е како Сем Сашими, одлучила да го промени полот на 37 години. Тоа било во 1997 година, а зад себе имала развод од жената со која добила две деца. Во тоа време Сем исчезнува, а се раѓа Саманта Кејн. Целото потесно и пошироко семејство се откажало од неа. Сите што соработувале со неа ги прекинале врските. Тоа било многу тешко и осамено време за неа. 7 години подоцна, во 2004 година, таа одлучила повторно да го промени полот во машки, станувајќи Чарлз Кејн. Одлучив повторно да станам маж за да си ги вратам децата. Во 2019 година таа одлучила повторно да стане Саманта. Тоа била трета операција за промена на полот, за денес конечно да каже дека се чувствува добро во својата кожа. Тоа беше периодот кога почувствував дека средината во која живеам се промени. Моите деца тогаш ме прифатија и сватија дека тоа ме прави среќна, па ми дадоа зелено светло да се вратам во женска кожа. Денес тие ги живеат своите животи, а јас мојот, заклучила Саманта.